Официјално денеска започна второто полугодие за учениците во сите основни и средни училишта. Наставата се одвиваше целосно без никаков застој, според информациите од училиштата. Основното училиште Коле Канински продолжува да ги реализира предвидените цели за оваа учебна година. Денес започнуваме во сите основни и средни училишта, го започнуваме второто полугодие од учебната 2015-2016 година. Основното училиште Коле Канински е спремно и успешно започнавме со првата смена. Учениците, еве, во тек е наставата од првата смена. Во 13 часот започнуваме и со втората смена. За ова полугодие ги продолжуваме сите активности кои што ни се предвидени со годишната програма за оваа учебна година и го користам моментот на сите ученици и вработени во училиштата да им посакам успешен и среќен почеток на второто полугодие. Гимназијата Јосип Броз Тито исто така продолжува и во второто полугодие да работи на реализирање на наставната програма предвидена од Министерството за образование и наука на Република Македонија. Денес е првиот ден на второто полугодие од учебната година. Наставата течи во ред, сите ученици се во настава. Знаете, учениците после зимскиот распуст некако тешко му оди, првиот ден му е најтежок, како кој. Значи, дури да се адаптират, така да ќе влезат во колосек и ќе си продолжи понатаму учебната година во ред. Во текот на утрешниот ден, учениците од четврта година ќе бидат информирани кои предмети ќе ги полагаат на екстерното тестирање, кое започнува в понеделник на 25 јануари.